Чую се сирене, узбуна. Ту си поред мене. Е, знаеш што, искрено многу ми е драго што гледаме нешто во Скопје, во Македонија, што не се гледа на нашиве екрани. Нека биде ова еден поттик за сите, да разберат дека можеме, луѓе, стварно можеме да правиме големи работи во Македонија. И време е. Така е. Така е. Време е. Стефан. Гласајте за Сергеј Варошлија. Број 7. Не, не, нема врска, стварно. Зема микрофонот, го зема. Па не може, многу е далеку раката. Многу работи зема он, многу е далеку раката. Убаво беше, супер пројдовме сите, стварно имаше многу позитивна енергија. Пак ќе ти кажам, зошто ти го зема микрофонот? Па затоа што е далеку руката, со тебе зборам. Добро, да, добро, ајде. Шо, битен е микрофонот и камерата сега. И добро, да одјава, ајде, треба да лайк, шер, сабскрајб. Е, така да беше стварно супер, супер позитивна енергија, немаше никакви баксузи и уроци у моментов. Немаше. Немаше, така да ги олабавиме. Дури дождот не посака, да. Дури, па, дожд било берекет. Знаеш како викаат? Сите што посакуваат уроци, им се случуваат уроци. Марта ми е најсреќната половина. Добро, дојди, ајде. Јас сум и новинар на Хајп телевизија. А добро, некој ќе ми постави прашање. Ајде. Здраво. Ајде. Сакам да ја прашам Марта само за крај колку е горда на Стефан. Идам, идам, идам. Најмногу. Најмногу сум горда и знам дека уште многу успеси ќе постигне. Јас ви посакувам да го достигнете сето тоа што сте го замислиле од нас и од нашата екипа и ви благодарам што секогаш соработувате со нас. Стефан, среќен роден уште еднаш. Дај ми рака, фала ти и тебе, фала ви на сите гледачи на Хајп, фала ви на цела продукција, поздрав до Тара, поздрав до сите во Србија и вие сте вистинско освежување на оваа сцена. Ви благодарам. Се, може си одам. Може. Чао! Ајде, чао.